Министре, на образложението, за жал не сум нормално дека не сме задоволни бидејќи не го прифаќате амандманот. Значи, оно што сакам да го потенцирам овде е дека ни следува една тешка состојба за која што сите веќе говорат, значи вклучително и представници од владата, дека следните месеци ќе бидат исклучително тешки со оглед на енергетската криза во која што се доведе државата. Самата се доведе, никој не е крив за тоа, па дури ни климата во овој случај. И овие средства кои што се бараат повторно, ќе кажам, од страна, значи ние сме само на некој начин пренесувачи на мислењата и потребите на граѓаните. Значи ова е исто така дел од амандманот, од пакетот амандмани поднесени од страна на граѓанските здруженија, еколошки освестени граѓански здруженија, и станува збор за 1 милиарда денари, која што сметам дека е многу поголема сума од она што вие го најавивте како можности кои што се предвидени од страна на владата. Интересно е да вие кажувате дека и во 2021 година имало таков повик и такви програми, но дали добро ве разбрав дека одзивот бил само, едносно реализирано е само кај двуцифрена бројка од семејства. Значи тоа е многу сериозно и сериозна страшна работа. Тоа значи дека граѓаните не се доволно информирани или програмите кои што ги нудите не се доволно добри за нив, не знаат како не може да се снајдат, не може да ги искористат, или се многу малку тие средства доделени, најверојатно имало може би ќе имало, доколку била поголема видливоста на овие програми, ќе имало и повеќе пријавени, но она што кажувате како двуцифрена бројка на семејства дека ја искористиле ова алатка во 2021 година е за мене загрижувачки и поразително, искрено да ви кажам. И сметам дека навистина овој амандман треба да размислите уште еднаш дали да се поддржи. Јас повторно апелирам до сите членови на така наречената зелена група. Жал ми е што не ја гледам пратеничката од партијата Дом овде, бидејќи заедно ги дискутиравме овие работи минатата недела и се согласивме дека треба да се имплементираат. Убаво е вие што кажувате какви се програми има, убаво е што кажувате така суми различни и па уште мислам, да, многу интересно ова што кажувате дека дури банките даваат кредити, а станува збор за семејства кои што се греат на струја или на било што и да е. Значи во ситуацијава ние знаеме дека една сериозно ранлива категорија на граѓани кои што се на работ на екзистенцијата, кои што се малтене социјални случаи, имаат сериозен проблем со грејење. И сега како што ќе доаѓа периодов на криза, тие ќе користат се и се што за грејење и нашето и воздухот повторно ќе биде алармантно загаден и ние повторно ќе се најдеме први на лист. Значи ова 1 милиарда денари која што се бара е имено за таа категорија на граѓани кои што не верувам дека имаат увид во сите ваши програми. Знаеме па и тие програми како се објавуваат и како се користат, но да не политизираме бидејќи ова не е тема за политика, ова е тема за живот и за чист воздух и за право на секој граѓанин да диша чист воздух, уставно загарантирано право. И сметам дека навистина амандманот треба уште еднаш да се размисли и навистина очекувам од колегите од зелената група поддршка. Поддршка, а не оправдување зошто не се прифаќа амандманот. Не можам да разберам како едно збориме во одреден контекст, поинаку делуваме во друг контекст. Ова е сериозен амандман, бидејќи ни следува сериозна криза. Станува збор за 20.000 домакинства. Тие 20.000 домакинства не знаеме дали имаат пристап до информации од ваков карактер како што вие ги кажувате. Па дури еве и ние кои што го гледаме буџетот, која ќе кажете вие, сега можеби и овие средства што вие ги кажувате дека се предвидени се дел од зелениот развој, повторно ќе ве замолам, повторно ќе апелирам до вас, министре, да ни кажете каде можеме ние да прочитаме што се е предвидено со таа програма Зелен развој и каде воопшто постои таа програма Зелен развој. Ве замолувам да размислите, станува збор, повторно потенцирам, за 20.000 домакинства, ранливи категории, социјални, неубави социјални состојби, а следува еден страшен период на енергетска криза
која што повторно ние ќе почувствуваат сите граѓани, особено во градот Скопје. Ви благодарам.